И од Филипче да е многу е. И со Венко се претера. Човеков се надмина себе си. Изгледа Алфа телевизија му стана ноќна мора. Кутриот не може да спие од нас. А што е тоа што толку му смета што ние објавуваме, што му прави ваков немир? Што е тоа што го правиме што е толку антиевропски и проруски? Дали е тоа нашето инсистирање да има целосно расчистување на случајот со модуларна болница во која 14 луѓе живи му изгореа под нос? Тоа е антиевропски? Тоа е руско влијание? Или му сметаат прозивките дека е непринципиелно некој да води опозициска партија во Македонија, а да има резервна татковина во Обединетите Арапски Емирати и златна виза за Дубаи? Тоа е антиевропски? Тоа ли е руско влијание? Му смета тоа што бараме да се огради од сите криминали, од марихуаната, па преку кражбите во Рек Битола. Тоа ли е антиевропски? Тоа ли е руско влијание? Или му смета тоа што како телевизија не се согласуваме со него дека Македонија треба да води поданичка политика во дипломатијата и да ги прифаќа сите уцени, па и тие за уставни измени без гаранции од Унијата? Му смета што бараме одговорност од него и неговиот другар Заев за националното предавство наречено промена на името? Абе, Филипче, Филипче, во која држава ти живееш? Дај малку занимавај се со сопственото членство, кој едва и чека да те шутна. Дај барем еднаш смисли нешто за овој напатен македонски народ. Дај некоја идеја, било што. Веќе напорно ми е да те слушам и да ти одговарам. Не вредиш.